Граѓаните се затечени од барањето за поскапување на парногрејењето. Сметаат дека плаќатиона ка високи суми и дека дополнителното поскапување ќе влијае сериозно на семејниот буџет. Жителите на Железара, кои се снабдуваат преку операторот ЕСМ Енергетика, кој бара покачување од дури 65%, најавуваат дека ќе се исклучат од системот, бидејќи со своите скромни финансиски примања нема да може да ја поднесат разликата во цената. Ке го откажем, ке купиме грејалица, додуше ја имам грејалица и ке се грејам на грејалица. Сите оде правиме муабет, кажа за парното дека ќе го покачат толку. Сите станари сака да се откажат од парно. Тоа е жива срамота, поголема глупост со тоа до сега не си имали. Срамота на 15.000 пензија да плаќаш 2.5 и 60% тоа ќе до на 3.000. Ке немаме пари ние. Зашто сме седнали пензионери тука? Нема кај толку ти е стандардо. Па и ова е многу, а камо ли уште 60? Тоа би рекол. Од ЕСМ Енергетика остануваат на својот став, ке бараат покачување поради зголемените трошоци за газ и одржување. Новата цена за парно грејење е пресметана врз основа на методологијата дадена од Регулаторната комисија за енергетика и е побарана врз основа на пресметаните финансиски трошоци, пред се трошоците за газ и за одржување. Подружницата когенеративна електрана енергетика работи со загуба, пред се поради високата цена на гасот. Цената на гасот е покачена за 50%, но во период од 3 месеци и тоа се амортизира со ниската цена на горивото во пандемскиот период, енергенцот кој се користи во процесот на снабдување. Ова е ставот на Регулаторната комисија за енергетика, која денеска имаше подготвителна седница, на која детално пред компаниите за снабдување со топлинска енергија им беа презентирани прифатените и одбиените трошоци. Кај БЕК, судирот е околу трошокот за мазут кој бара да им се признае, но регулаторна не се сложува, бидејќи компанијата во минатата грејна сезона нема користено мазут. Кај операторот Скопје Север забелешката е дека мора да ја прошири мрежата и да најде дополнителни клиенти, бидејќи во моментов се користи само 17% од вкупниот капацитет. ЕСМ Енергетика, која бара и најголемо покачување, инсистира да се признае потрошениот газ во ноќните часови, додека регулаторна не отстапува и признава само 15 часа во текот на денот. Според извори на Телма, регулаторите откриле технички грешки во пресметката на цена на газ кај оваа компанија. Три компанији ги снабдуваат скопјани со парно енергија. Скопје Север бара од идниот месец на своите клиенти да им испорачува сметки повисоки за 15,5%. БЕК бара за 2% повисоки сметки. Во Скопје парно грејење користат околу 60.000 домакинства. Дали ќе има поскапување на цените на парно грејење ќе одлучи регулаторната комисија на седница која е закажана во четврток.